ЕВН Македонија, кориснички енергоцентар Тетово, ги известува жителите од Долно Палчиште, дека во петок, 8 февруари 2013 година, ќе останат без напојување со електрична енергија од 9 до 15 часот. Од компанијата информираат дека прекините се заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците од тој район.